Најавената изградба на нов комплекс згради и деловни објекти на местото на поранешната фабрика Шик Јелак во Тетово ги алармираше екологистите. Од Здружението Екогерила реагираат дека на градот не му треба нов стамбен блок, кога на жителите им недостасуваат елементарните услови за живот, а секоја зима се борат со аерозагадување. Велат дека општината на нетранспарентен начин носи контроверзни одлуки. Во ситуација кога градот нема вода за пиење, водоводна мрежа, канализација, паркиралишта, колективни гаражи, булеварди и обиколници, оценуваме дека градот Тетово е многу далеку од инфраструктурниот капацитет за изградба на стамбени и трговски комплекси во внатрешноста на градот. Неприфатливо е да се изградат нови 30 стамбени згради на самиот влез на градот, во хаотичен град од сите аспекти, без основни услови, каде што очигледно недостасуваат паркови и рекреативни простории. Треба да и се разјасни на јавноста дали се направени проценки за еколошките последици и движењето на воздухот од овие нови градби. Од Екогерила бараат обвинителството да отвори истрага и да биде замрзната постапката за урбанизација на блокот. Обвинителството мора веднаш да започне истрага против општина Тетово и другите лица вклучени во оваа скандалозно пазарење со многу сомнежи и нејасноти за сите нас. На местото на поранешен Шик Јелак, според првичните информации, предвидено е да бидат изградени повеќе висококатници за околу 8000 жители, додека 80.000 метри квадратни би биле наменети за деловни објекти. Деталниот урбанистички план за Урбан блок 57 беше усвоен на последната седница на Советот на општина Тетово, откако два пати оваа точка беше одложувана.